Моментот сме пред ургентниот центар, 8 септември, ургентниот центар на клиничкиот центар. Значи, она што овде кај загрижувачки е што двајца пациенти се во тешка состојба. Во 8 септември веќе може да се каже дека пациентите се во стабилна состојба. Во моментот разговараме со доктор Илир Хасани од ургентниот центар. Докторе, колку во моментот имате пациенти и дали ви донесоа нови пациенти од 8 септември? Од вчерашната состојба, значи, кога броевме 8 пациенти, денеска имаме уште 20 нови донесени пациенти. Едниот е префрлен од клиничката болница од Тетово, кој што е во стабилна состојба и веднаш е примен на одделението на клиниката за торакална хирургија. Додека вториот пациент е префрлен од 8 септември болницата, тој е доста исто така тежок пациент со тешка повреда на градниот кош, префрлен пред неколку, да кажем, пред половина час и се прават инвестигации и се спрема за евентуално понатамошен третман. Само што излеговте пред малку од операција, каква интервенција имавте? Втора операција на еден од потешко повредените пациенти кој од вчера е во ургентниот центар? Да, втората операција е изведена на клиниката за торакална хирургија и јас бев на операција елективна, значи не бев на таа оперативна интервенција и за оваа операција ке може веројатно директорот на клиниката за торакална хирургија да ви даде конкретни одговори, меѓутоа знам дека повторно е опериран ради истото крварење кој што го значи како се вика се влошил пациентот и повторно морало да се направи реинтервенција. Што е со првиот критичен пациент или пациентка која што имаше повреди на ребетниот столб и скршена карлица? Во моментот е во повторно кажувам дека е во тешка и многу критична состојба, се дават сите лекарства за да се одржува притисокот на едно базично ниво. Пациентката е доста тешка и е критична и сметам дека поише зборови нема потреба да кажеме, затоа што е се бориме секој момент за нејзиниот живот. Што е со останатите пациенти, со какви повреди се, дали кај ни веќе има и најави за одделение да се прифрлат? Да. Освен едниот пациент кој што е со фрактура на фемур и тој се уште е задржан во Карел, другите пациенти се распределени по другите одделенија на другите клиники. Да кажеме, едниот пациент е на неврохирургија, трудницата е на гинекологија префрлена, уште еден пациент е на клиниката за травматологија префрлен. Така да пациентите горе-доле, тие што се стабилни, се префрлени на одделенија и се спремат за понатамошен третман или за пуштање дома. Остануваат критични тие тројца пациенти, едниот што спомнавме таа девојката која што е млада, останува исто така еден постар пациент, по возрасен во однос на младата, зборувам, 40 на години, кој што е исто така со доста тешка, што кажавме, повреда торакална, каде што е реинтервениран и овој пациент што е префрлен од 8 септември. Тие се доста критични и цело време се занимаваме со нив. Ви благодарам за гостувањето, ви посакувам поголеми успеси или оправување на вашите пациенти овде. А Тања, во 17 часот имаше изјава и од директорот на 8 септември, каде што има промена на одредена состојба кај пациенти. Да ја слушнаме и неговата изјава. Имаме некои промени, да кажеме, во одделот за инвазивно лекување, значи плюс двајца пациенти се качени од одделот од травма центарот на одделот за инвазивно лекување заради обсервација. Значи имаме некое лесно да кажеме промена на крвната слика, меѓутоа се во под контрола и се префрлени за по конкретна обсервација на значи на тој одделот за инвазивна лекување. Тања, инаку завршени се сите 14 обдукции на загинатите граѓани вчера во сообраќајната незгода, а денеска и многу граѓани во болницата 8 септември даруваа крв за оние на кого им е потребна. Тања, тоа е за сега се од ургентниот центар, со повеќе информации доколку има и во наредното издание.